Селам алейкум и поздрав до сите вас, браќа мои и сестри мои. За жал, денешно време многу муслимани има кои што не знаат ни една дова, ни една сура. А сведочат цело време да ги прашате, викат: „Алхамдулилах, јас сум муслиман“, а не знаат ни една дова, не знаат ни една сура. Тоа е најжалното нешто кој денешно време. А да ги прашаш, сите песми ги знаат, сите музики ги знаат. Хало. Треба човекот да учи. Кога знае да учи музики, песми, може да учи и, нормално дека може да учи и дови, сура и така натака. Ама катастрофа е денешно време. Жално е, големо жално, валлахи, не можам да ги сфатам луѓето што денешно време не учат, а се декларираат и зборуваат дека се муслимани. Луѓе, трудете се, тоа е сето добро за вас. Валлахи, кога ќе знаете некоја песма да научите, така ќе научите нека сура, некоја дова, што ќе ви биди корисно и стварно, без фатика ние намазот нема да ни биди исправен, а исто и без абдес намазот не може да биде исправен. Затоа трудете се, борете се да научите нешто, за вас е добро. Валлахи, тоа е најдобро нешто за вас тоа. Мислам добро за вас, ја никогаш не мислам лошо за вас, ја никогаш не сакам да ве подценавам, да ве гнавам, да ве повредувам. Туку луѓето други ве повредуваат, ве гнаваат, ве повредуваат, ве користат во надва и секогаш јас ви давам савет за вас, затоа што ве сакам и ценам и сакам да ве доведам да одите во џеннет, а не во џехеннем. Секогаш зборувам да се сакате, цените и поштовате, да се имате. Ја не зборувам никогаш лошо и затоа луѓето ме мразат, затоа што кој што ја зборува вистината, нема многу пријатели, но секогаш е искрен и чесен човек. Ама чесниот човек секогаш ќе биде навреден од луѓе. Затоа, колку што можете, трудете се и борете се за живот. Валлахи. Хајр, иншаллах. Се надевам дека не треба да губиме надеж, Аллахова милост, ќе биде све полека. Затоа, колку што можете, трудете се. Една дова може да научите ако е потребно. Една недела, две, три, месец дена, два месеци, три месеци. Ама ќе ја научите, иншаллах. А ќе ви треба, тоа ви е корисно. Мора да знаете. Во намазот мора да читаш сура Ел-Фатиха, мора да читаш некоја друга сура, за да намазот ти биде валиден, ти биде исправен. Не може само така се врзуваш, оџата го слушам. До кога оџата? Ами кога ќе си сам, кој ќе го слушаш? Видете, ја, мајка, ја Раб. Хајр, иншаллах. Ве сакам сите. Потрудете се, ова не ви го зборувам за да ве навредам, туку ви зборувам за да ви кажам добро за вас. Ве сакам, ве ценам.